Во Основниот суд во Штип денес започна судењето на двајцата штипјани, обвинети за кривично дело насилство, кои претепаа 21-годишна девојка во влез на зграда во Штип, но по барање на одбраната, изведувањето на доказите ќе се изврши на 28 април. Причина за одлагањето е времето потребно за подготовка на одбраната. Судскиот процес за обвинетите денес започна без претходна средба со нивните адвокати, бидејќи за време на притворот во Куманово биле во задолжителна изолација заради превенција од коронавирусот. Обвинетите на возраст од 23 и 26 години ги застапува адвокатот Велес, кој пред денешното рочиште изјави дека очекува фер судење и покрај големиот притисок од јавноста после објавувањето на чинот на насилство на социјалните мрежи. Очекувам фер судење, согласно законите, постапката. Судиите да не подпаднат под атмосферата што се создаде во јавноста, да ги ценат правилно околностите, да го ценат ЗКП и така да постапуваат, таква и одлука соодветно да донесат. За овој настан јавноста дозна преку социјалните мрежи, откако на почетокот на месецот се сподели вознемирувачко видео во кое насилниците физички и вербално ја напаѓаат девојката. Настанот тие самите го снимиле на мобилен, а по извесно време го објавиле на социјалните мрежи. Набрзо по објавувањето на снимката, тие беа уапсени и беа во притвор во затворот во Куманово. До пред неколку дена, никој од штипските адвокати не се нафати да биде правен застапник на обвинетите. За ова кривично дело предвидена е казна затвор во времетраење од 6 месеци до 5 години.